Овие 3%, ако ги изразиме во вредност, тоа е вкупно 105 милиони евра во е-трговија. Од овие 105 милиони евра во е-трговија, 71% се кон странските е-трговци. Имам само една теорија зошто не ги користиме картиците, имаме многу картици, ама празни се, минус, така да тоа е можеби причината зошто не ги користат толку нашите граѓани картичките. За некои мои колеги политичари, а веќе и во јавноста се води дебата, особено последниве неколку дена, интернетот представува зло.